Вкупно 43 кривични дела лани извршиле малолетни лица од Кочани, што е за околу една четвртина помалку во однос на 2013 година. Трендот на вкупното намалување на криминалното однесување на малолетниците од полицијата го толкуваат како резултат на преземените бројни превентивни активности за спречување на девијантните однесувања на малолетните. Податоците од полициската станица велат дека се зголемил бројот на лицата кои по втор, трет или повеќе пати го повториле делото, така што од 17 во 2013-та, лани имало 31 повторник. Исто така има пораст на бројот на малолетни престапници, така што од 39 во 2013-та, лани биле регистрирани вкупно 50. Најчестиот криминал што тие го правеле се тешките кражби, при што се евидентирани 25 такви случаи. Во два случаи направиле други кражби, а имало и четири разбојништва. Позитивен факт е дека и покрај напливот на илегална трговија со дрога и оружје, не биле евидентирани малолетници како сторители на кривични дела, ниту пак како уживатели на опојни дроги. Сепак, во текот на 2014 година, евидентирани се 11 малолетници кои не навршиле 14 години, а биле сторители на кривични дела, додека една година пред тоа биле тројца. За спречување на присуството на малолетници во угостителските објекти после 24 часот биле спроведени 21 акциска контрола, во кои се откриени два прекршока. Како и во претходните години, и во 2014-та, малолетниците учествувале во прекршочни дела и тоа претежно од областа на јавниот ред и мир и сообраќајот. 18 лица до 18 годишна возраст биле евидентирани за предизвикување и учество во тепачка, за физички напад и дрско и непристојно однесување. Додека пак во делот на безбедноста на сообраќајот, тие најчесто не носеле заштитен шлем, а направиле и други прекршоци, за што се евидентирани 19 малолетни лица.